Добар ден. Охридскиот Црвен Крст слави 70 години од своето формирање. Гостим во дневникот на О2, председателот на Обштинската организација на Црвениот Крст Сашо Точков. Денеска во Економското училиште се спроведе обука за возачи на такси возилата. Секој такси возач мора да поседува сертификат. Светскиот ден на театарот одбележани во Охрид. Охридскиот народен театар одржа неколку активности. Во Кривогаштани денеска започна 39-тото издание на Денови на македонската народна носија. Свое учество на манифестацијата зеде и местната заедница од селото Куратица, кои што ја презентираат традиционалната охридска носија. Час на планетата Земја ќе бидат изгаснати светулките во повеќе од 162 земји и 7000 града широм светот. И дел од Охрид вечерва ќе биде во мрак. Од Нокеска започнува летното сметање на времето. Во дневникови за тоа колку охридјани прифаќаат естетска хирургија, но и избор на вестите од светот и спортот. Јас сум Татјана Маленкова. Ова е дневникот на О2 телевизија. Гледајте ме. Седумдесет години Црвен Крст, Охрид. И Охрид се вклучува во часот на планетата Земја. Еден час дел од центарот без електрична енергија. Заврши обсадата на хотел во Могадишу, во кој загинаа најмалку 17 лица. Хуманоста приоритет, како и досега, така и во иднина на Обштинската организација на Црвениот Крст Охрид. Денеска ова организација го одбележува својот јубилеј од 70 години од формирањето на оваа организација. Со низа активности започна одбележувањето на годишнината, во која што се вклучени сите активисти, волонтери и членови на Црвениот Крст. На овој посебен ден гостин на свеченоста се и представници од Црвениот Крст од збратимените градови како Бар, Суботица, Ниш и многу други. 70 години од формирањето на Обштинската организација Црвен Крст Охрид. Денешниот ден е голем јубилеј за оваа организација. Подпредседателот Весна Терзиоска истакна дека денес се предвидени низа активности за одбележување на 70 годишнината, а во истите се вклучени сите активисти, членови и волонтери на Црвениот Крст. На почеток имаше кореографија од младите од клубот на млади и промоција на хумани вредности програмата, изигра кореографија на песната Хепи. Понатаму децата членови на Брен Црвен Крст центарот изведоа две точки музички. Сега повторно децата од клуб на млади ќе изведуваат уште една точка капсон, каде ќе може да се придружат сите граѓани минувачи тука, и исто така младите од програмата Story Hour. Терзиоска додава дека денес нивни гости се и представници на Црвениот Крст од збратимените градови како Бар, Суботица, Ниш и други. Зорица Црнчевич, представник од Црвениот Крст Бар од Црна Гора, вели дека честа е голема што токму денес е гостин во Охрид и дека според низиното мислење, Црвениот Крст од Охрид е еден од најдобро организираните. Таа додава и дека соработката која ја имаат овие два града е на исклучително високо ниво. А оно што е најважно, е што на еден најбав начин се шири хуманизмот помеѓу најмладите. И тоа не само тука, туку се пренесува надвор од Охрид, односно надвор од границите на Македонија. Хуманата работа и проектите кои се од едукативен карактер, кои се однесуваат на делот за здравјето, активностите со цел да се помогне таму каде што е непотребно, продолжуваат и во иднина, потенцира подпредседателот на Црвениот Крст од Охрид. Вака беше денеска на плоштадот во Охрид. Може да се каже дека се беше во знакот на црвената и белата боја, поточно се во знакот на хуманоста. А што се планира за до крајот на денов, поточно за свечената академија која што ќе се одржи вечерва во 20 часот во Центарот за култура Григор Поличев, ќе ни соопшти председателот на Обштинската организација на Црвениот Крст Сашо Точков. Добар ден, добри ни дојдовте. Добар ден и благодарам за поканата. Така, значи пред да спомениме, не, јас се најавив на некој начин свечената академија која што ќе биде вечерва, но пред тоа сакам и за некои други теми да поразговараме. Може да се пофалиме, слободно да кажеме дека Обштинската организација на Црвениот Крст е една од најдобро организираните, најдобро поставените. Верувам дека за тоа треба многу време, мако трпна работа, но тоа вие си го знаете организацијски како се организирате и како сето тоа протекува, но во секој случај многу активност има во текот на целата година, значи се се трудите да одбележите и се се трудите достојно да го спроведете и на дело да покажете што е всушност Црвениот Крст. Нешто што конечно научивме дека Црвениот Крст не е само дарување на крв, него има и многу други активности. Така како се организирате во текот на целата година? Имате многу волонтери кои што сите се активни и сите на некој начин даваат свој придонес во организација за да оди секогаш нагоре. Да, ви благодарам најпрво на
Вашето паралелно движење со хуманоста, пошто постојано не следите во сите наши активности, хумани активности, но и секако на позитивната забелешка која што ја дадовте, Црвен крст Охрид се труди навистина да биде добро организирана организација која добро функционира и се надевам и сигурен сум кога сум меѓу овие волонтери, меѓу моите вработени во Црвениот крст, навистина се чувствувам гордо што имам толкава армија на волонтери што постојат овде во Охрид, што се хумани и секако таа хуманост ја пренесуваат на своите сограѓани и Охрид дише во хуманоста навистина, посебно во вакви настани, во наши активности што ги организираме наназад години. Црвениот крст Охрид постои веќе 70 години, можам да кажам, формиран е 26 март 1945 година. Во овие 70 години безброј волонтери поминале во Црвениот крст и оставиле своја трага, свој дел од себе за да бидат хумани и да помогнат на оние на кои помош му е потребна. Секако на тие темели Црвениот крст денеска функционира и се надоградува и ја креативизира својата програма, така да денеска Црвен крст е модерна организација која што функционира по сите светски стандарди на меѓународното движење на Црвениот крст, што секако ни годи кога и странците тоа го признаваат и го кажуваат и го приметуваат и секако дека сме горди и на нашите сограѓани, посебно на нашите волонтери, на вработените и на сите оние партнери, соработници и пријатели кои што ја поддржуваат нашата програма и кои што се секогаш до нас тука, секако пред се мислам тука и на вас медиумите. Многу гости имате денеска од забратимени организации. Мислам дека веќе, колку што успеав и наслушнав, дека веќе и конкретни некои активности се за месец јуни веќе договорени. Така е, не случајно ова учествување на јубилејот, кој што секако го збогатија и нашите пријатели од Црвен крст Крагуевац, од Црвен крст Ужице, од Црвениот крст Суботица од Србија и од Црвениот крст од Бар од Црна Гора. Значи, тие се тука не само да бидат дел од ова наше сценарио, од ова наша манифестација, но секако да договориме и некои активности кои што ги започнавме минатата година, да ги договараме, а сега ги прецизиравме, така да можам да најавам ексклузивно во вашиот дневник и за вашата телевизија, дека веќе во мај од 25 до 28 мај ќе се одржува аматерскиот театарски фестивал Вдиши театар по втор пат оваа година. Започнавме минатата година доста успешно, многу добро беше прифатен. Младите луѓе глумат, шират порака на хуманост и шират позитивна енергија и љубов кон театарот. Значи, ги учат како нашите сограѓани да го сакаат театарот, да уживаат во она театарска представа и секако да го збогатат културното лето. Тоа е на некој начин и почеток на ова културните збигнувања во Охрид. Исто така, во јуни месец договорена е еден работен камп со сите овие организации, на кој што секоја организација ќе го представи својот најдобро реализиран програм во својата земја, се со цел да сите ние имплементираме дел од она што другите го работат, а ние помалку добро го работиме. Така да очекуваме навистина многу добра соработка со овие организации, очекуваме голем ефект од нашата конкретна соработка и конкретни активности кои што се поврзани секако со хуманоста и сите се темелат на принципите на хуманоста. Одлично, вие го имате планот, верувам и за цела година веќе унапред направено, ова се само конкретни активности кои што денеска беа нели допрецизирани. Но вечерва не е свечената академија, на некој начин ќе видиме, ако не сите поголем дел од волонтерите, нели ќе ги видиме веќе на сцената во Центарот за култура, што се е планирано за вечерва? Така, јас само доколку дозволувате би кажал дека и денеска започнавме активностите, одбележувањето на овој голем јубилеј го започнавме со едно дефиле на низ улиците на Охрид на поголемиот број на волонтери, не беа секако сите, затоа што имаат сите по некој обврски, значи голем број волонтери денеска беа дел од дефилето кое што поминуваше низ Охридските улици и кое што заврши на градскиот плоштад, каде што нашите активисти волонтери презентираа дел од активностите на Црвениот крст. Навистина беше забавно, беше гордост да ги видите лицата на гостите од Швајцарија кои што доаѓаат. Значи, тука го имаме под председателот на Меѓународниот комитет на Црвениот крст, председателот на Сдружението Анри Динан од Женева,
Тука беше председателот на Црвениот крст на Република Македонија и гостите кои што ги спомнавме беа одушевени од се она што го видоа, од она сближување и од она лепеза на генерации, од најмали деца од 4-5 години кои што работат и кои што се дел од програмите на Црвениот крст, Brain on Brain, детски час за приказни, оригами, делот во Црвениот крст и возрастните кои што помагаат на поинаков начин и се делот движењето на Црвениот крст овде во Охрид. Значи беше гордост да се присуствува на тоа дефиле и да се види што све Црвен крст може да понуди. Но продолжуваме вечерва во 19 часот ќе имаме промоција на книги, биографии на основачите на Црвениот крст за прв пат во Македонија, направен е превод од страна на Црвен крст Охрид и Друштвото на франкофоните од Струга на македонски на албански јазик, биографиите на Анри Динан и Густав Моније, двајцата најзаслужни за организирање организирано делување на хуманоста, односно започнување на делувањето на Црвениот крст во светски рамки. Промоцијата ќе се одвива во изложбениот салон на Центарот за култура Григор Паличев. Понатака во 20 часот продолжуваме со Свечената академија, на која што на најзаслужни и видни волонтери, активисти на Црвениот крст, кои што дале значителен дел од својот живот и биле посветени на хуманоста, ќе добијат јубилејни значки, односно јубилејни плакети. Секако и еден забавен дел, каде што ќе имаме многу интересни гости, кои што ќе ја забавуваат публиката. Сето тоа вечерва го завршуваме овој честувањето на 70 годишниот јубилеј, но цела година е нашиот 70 годишен јубилеј, така да сите активности ќе бидат во знак на нашето препознатливо лого и во знак на овој јубилеј. Така. Навистина беше убава гледката на плоштадот од армија на хуманитарци. Верувам, вратите се отворени за сите они кои што сакат да се приклучат, нели? Така постојано нови членови се примаат. Токму така, ни Црвен крст е најголема светска хуманитарна организација, преку 100 милиони членови во 189 земји во светот. Нашите врати се отворени, секогаш сме тука да помогнеме, да бидеме на дофат на оние кои што сакаат да ја искажат својата хуманост, да помогнат некому, а секако тука сме за оние на кои помош им е најпотребна. Така, вечерва да славиме, од утре повторно или продолжуваме со работа, се во знакот на хуманост. Господине Тучко, ви благодарам што бевте гостин во Дневникот на О2 телевизија. Нашата ТВ екипа секако дека ќе го проследи вечерашниот настан. Убаво е чувството кога си партнер на некој начин со една ваква хуманитарна организација. Продолжуваме понатака се во знакот на хуманост. Ви благодарам. Ви благодарам на вистина. Ние продолжуваме понатака, почитувани. Денеска во Економското училиште се спроведе обука за возачите на такси возилата. Согласно Законот за превоз на патници и сообраќај, секој такси возач е обврзан да помине соодветна обука и да полага испит со кој што ќе се стекне со сертификат за професионална комплетност. Полагањето ќе се спроведува во текот на следните 3 месеци во Општина Охрид. Овој сертификат треба да го поседува секој возач на такси возило до крајот на 2016 година. Меѓу другото, овој сертификат обезбедува и за превезување на патници. Според Законот за превоз во патниот сообраќај, секој такси возач во државата треба да поседува сертификат. Согласно Законот, секој такси возач е обврзан да помине соодветна обука и да полага испит кој ќе овозможи стекнување на сертификат за автотакси возачи во Општина Охрид. Полагањето ќе се врши во Општината пред Комисија одбрана од страна на градоначалникот, вели Крсте Велјановски, од Сдружение на работодавачи од сообраќај и врски од Скопје. Инаку, овластена куќа ангажирана за спроведување на обуката од страна на градоначалникот Никола Бакрач. Па денеска сме изненадени во Охрид дека такси возачите сериозно си ја сватиле работава, дека озивот е преголем. Има сигурно и они своји проблеми, сигурно се незадоволни зошто тоа се прави, бидејќи го правеле предходно за полагање за англиски јазик, па учеле некакви други обуки. Значи, секој со своите проблеми денеска ги истакнаја. Ние ги прифаќаме, сме свесни дека се имаат проблеми, меѓутоа сме и должни да ја почитуваме законската регулатива.
Велјановски додава дека стекнатиот сертификат секој такси возач ќе мора да го носи со себе и во случај на контрола од страна на инспекциските служби возачот ќе биде должен да го покаже тој сертификат кој меѓу другото му обезбедува и лиценца за превезување патници. Помеѓу дел од таксистите владееше известна нејасност околу причините зошто да се полага овој сертификат. Треба да полагаме и ние кои што ги имаме или не треба, пошто веќе го имаме, веќе сме го платиле и не пиши тука колку време трае, едноставно само има ден и година на издавање. Значи исто и ние ги ваѓавме тие работи која не викна во општина Охрид и ни кажа без сертификат не можеме да истаиме лиценци. Но од локалната самоуправа апелираат да не се прават забони. Веќе извршените обуки биле наменети за управители на правни субјекти, односно такси компании, а обуките во тек се однесуваат за возачите на автотакси возилото, согласно измените на Законот за превоз во патниот сообраќај на кои се прилагодува и општина Охрид. Соединетите Американски држави и Велика Британија со поддршка за саудиската операција во Јемен. Барак Обама во разговор со кралот на Саудиска Арабија Салман ја потврди поддршката за воената акција во Јемен. Кај поранеше министер за финансии на Романија за плените сто уметнички слики, меѓу кои дела на Пикасо и Ворхол. Дариус Валцов, поради обвинение за корупција, си поднесе оставка. Тој е обвинет за голем број на малверзации, при што примил 2 милиони евра, а во неговиот сеф се пронајдени пари, слики, како и златни пологи. Американскиот претседател Барак Обама ја потврди својата поддршка за војната акција во Јемен, предводена од Саудиска Арабија и незините заливски сојузници, во разговор со саудискиот крал Салман, соопшти Белата куќа. Нивна заедничка цел е постигнување на трајна стабилност во Јемен, по пат на преговори и политичко решение. Во меѓувреме, американската војска спасила 20 саудиски пилоти кои се катапултирале од авион F-15 над Аденски залив. Пилотите кои се наоѓале во меѓународни води се спасени од американски хеликоптер. По побараната помош од Саудиска Арабија, Лондон ќе пружи техничка поддршка за интервенцијата на Саудиска Арабија во Јемен, изјави претходно британскиот министер за надворешни работи Филип Хамонт. Велика Британија нема да се вклучи во војната акција, посочи британскиот министер. Запленети уметнички слики кај поранешен министер. Во рамки на истрагата против поранешниот министер за финансии Дариус Валцов, романските истражители пронашле 100 уметнички слики, меѓу кои и дела на Пабло Пикасо и Енди Ворхол. Поради обвиненија за корупција, Валцов во тек на месецов поднесе оставка. Поранешниот министер е обвинет за малверзации и фаворизирање на одредени компании во врска со договори за јавни работи, за што примил 2 милиони евра. Франс Прес пренесува дека се работи за незаконски начин на остварување на приходи, а во неговиот сеф се пронајдени златни пологи, пари и слики. Валцов го негира обвинението. Светскиот ден на театарот одбележан и во Охрид. Охридскиот народен театар одржа неколку активности. Детското младинско студио имаше своја презентација. Се одигра представата Свињарот, а се изведе и хит представата Детектор за лаги. Горан Стојановски, раководител на Охридскиот народен театар, за Одва телевизија истакна дека покрај овие активности се одржа и свечена пригода на која што се читаа светските пораки, а секако и македонската порака за театарот која што се пишува секоја година. И Охридскиот народен театар го одбележа Светскиот ден на театарот. Ова е за нас голем ден. Токму поради тоа во одбележувањето се вклучуваме со низа активности, истакна за гледачите на О2 телевизија раководителот на Охридскиот народен театар Горан Стојановски. Кога се вели театар, тоа се подразбира дека прославуваме оние што го прават театарот и оние што го гледаат театарот. Че реално сите љубители на театар и оние што го прават театарот. Светскиот ден на театарот беше одбележан најпрво со презентацијата на Детското младенско студио. Потоа следуваше представата Свињарот од Андерсен во режија на Ѓорги Ризески, а Народниот театар од Охрид ја изведе хит представата Детектор за лаги. Стојановски додаде дека после представата следуваше и свечена пригода, на која, како и секоја година, истакната личност од театарот пишува меѓународна порака, која се чита пред гледачите и секако се чита и македонската порака за театарот. На крајот следуваше и мала забава за сите присутни гости, додава Стојановски. Народниот театар од Охрид за овој ден направи една промоција на една новина која се вика Детско-младинско студио, која практично би требало во најмала рака, барем 5% тие млади луѓе да бидат
некаков вид на потомци на оно што ние го правиме, што луѓето во историјата го правиле. Стојановски потензира дека со цел да се одбележи светскиот ден на театарот, во стотина земјини светот се организираат бесплатни представи. Во тоа е вклучен и Охридскиот народен театар и театрите низ цела Македонија. Македонскиот театарски институт се придружи на одбележувањето во 1997 година. Денеска со традиционално дефиле во Кривогаштани започна 39-тото издание на Денови на македонската народна носија. Во надпреварувачкиот дел од манифестацијата низ богатите везови и креации на народниот творец е презентиран разнообието на македонскиот фолклор. Свој учество на манифестацијата има и местната заедница од селото Куратица, која што се презентира со традиционалната охридска носија, како што истакна председателот на местната заедница на Ново село Горан Ангеловски. Целта е да се покажат корените, традициите кои што се длабоки на овие простори. Че учествувам со наша носија, бидејќи и јонака нашата носија во склоп со најблиско со носијата на Дебрца, така да битно во напревар не вклучено дадено до знаење да биде чисто стара носија, да не биде ново претна сошиена, има таму критериуми каде што ќе мора да се запасат. Право на учество имаат тројца, минимум 15 години возраст и едно машко или две женски или обратно. Се надаваме на добро дружење. Пожар на граничниот премин Бајаково. Едно лице загина, а десетина се повредени по големиот пожар кој што ги зафати просториите на граничната полиција, кои што биле наменети за сместување на уапсените лица на границата помеѓу Србија и Хрватска. Повредени се 7 полициски службеници и 3 уапсени лица. Во Вуковарско-Сремската полициска управа веднаш испрати полициски тим кој што ќе истражи дали пожарот е предизвикан од пропусти на полициски службеници. Најмалку 17 лица загинаа, на 20 се повредени во борби при опсада на хотел во Магадиш. Хотел беше под 12-часовна опсада на исламистичките борци. Одговорноста за овој напад ја превзеде групата поврзани со Ал-Каида и Ел-Шабаб, меѓу убиените и амбасадорот на Сомалија во Швајцарија. Најмалку 17 лица загина, а над 20 се повредени во борбите во Могадишу. Сомалиската полиција воспостави контрола над хотелот Мака Мукарамах, кој беше под 12-часовна опсада на исламистите. Целата одговорност за нападот врз хотелот во Могадишу ја презеде групата Ал-Шабаб, која што е поврзана со Ал-Каида. Хотелот Мака Мукарамах е посетуван од многубројни странски туристи, како и високи сомалиски представници. Висок полициски представник изјави дека меѓу убиените е и амбасадорот на Сомалија во Швајцарија, а убиени се и цивили војници, како и членови на обезбедување на хотелот. Од утре официјално почнува летното сметање на времето. Не заборавајте вечерва да ги промените стрелките на часовникот во 2 часот по полнок, односно, наместо 2, вашиот часовник треба да покажува 3 часот. Во Македонија летното сметање на времето се користи од 1983 година, а од 1996 година е регулирано со Закон за сметање на времето. Ваквата одлука е донесена главно поради заштеда на електрична енергија. Од вечерва по полнок започнува летното сметање на времето. Имено, во 2 часот по полнок стрелките треба да се поместат за 1 час и часовникот на место 2 треба да покажува 3 часот. Во Македонија летното сметање на времето се користи од 1983 година, а од 1996 година е регулирано со Закон за сметање на времето. Не, ништо. Тоа е многу убава работа. Мене не ми сметат. Турни го напред, терај по него. Врати го назад, тераш по него, исто е тоа. Нема никакво обунење. Не во главно, само неколку дена ќе имаме така проблем со спијање. Тоа јасно верувам дека нешто по драстично би се менало. Парем кај мене. Не би требало да се менува времето. Да се менуваат и темпот на животот, заштедуваме енергија. Нема да ни промени, исто ние пензионери сме. Мене ништо лично.
Инаку, преминувањето од зимско на летно сметање на времето и обратно за прв пат е забележано во 1916 година во државите на Северна Европа и сега го практикуваат околу 70 држави во светот. Поместувањето на стрелките на часовникот во Западна Европа е воведено на почетокот на 70-тите години на 20-тиот век со образложение дека се продолжува денот и се заштедува електрична енергија, се зголемува продуктивноста на работната сила, се подобрува прилагодувањето на луѓето и работниот ден станува поефикасен. Летното сметање на времето ќе заврши во последната недела од октомври во 3 часот наутро. Па не заборавајте вечерва да ги промените стрелките на часовникот, бидејќи од утре официјално почнува летното сметање на времето. Вечерва во периодот од 20 часот и 30 минути, па заклучно до 21 часот и 30 минути, во склоп на акцијата «Час на планетата Земја». Ке бидат изгаснати светилките во повеќе од 162 земји и 7000 града широм светот. Во Охрид, во мрак, ке паднат самоиловите тврдени, црквата Канио и споменикот на Свети Кирил и Методи. Смислата на целата организација е да се подсети колку секојдневната употреба на електрична енергија влијае врз нашата планета. Екипата на ОДВА денеска ги запраша охридјани како ја користат електричната енергија и дали штедат. Светилките во повеќе од 162 земји вечерва ќе се изгаснат. Во периодот од 20 часот и 30 минути, па се до 21 часот и 30 минути по локално време, во склоп на акцијата «Часот на планетата» и Македонија ќе потоне во мрак. Смислата на оваа акција не е заштеда на електричната енергија во текот на исклучувањето, туку со еден таков визуелен ефект да се подсетат сите граѓани на важноста од секојдневното делување на електричната енергија врз нашата планета. По овој повод ги запрашавме охриѓани, колку они внимаваат на штедењето на електричната енергија. Па како да не сиве штедиме? Само навечер користиме овој седиме, мораме во 22 часов до сабајле, акумулираме струја и тоа е све. А дали... Гледаме болерите ногу да не ги оклучиме, светла да не горат од повеќе. Па така, гледаме на све да штедиме. Е, тука сум голем потрошач. Електрична енергија штедиме, како не, обавезно. Светилки внимаваме, ефтина струја, скапа струја, така. Кој одиме на долг пат или каде да е на друго место, обавезно. Годинава манифестацијата се одржува под мотото «Искористете ја вашата моќност денеска». Исклучете ги светилките. Време е планетата Земја да светне. За прв пат е одбележана во 1970 година. Македонија се вклучува во одбележувањето на најголемата светска волонтерска акција веќе 6 година поред. Покрај останатите градови, во Охрид во периодот од 1 час ке сгаснат светилките на црквата Канео, самоиловите тврдини и споменикот на Свети Кирил и Методи. Денот на планетата Земја започна во Соединетите Американски држави по иницијатива на сенаторот Гейлорд Нелсон, пошто стана глобална акција. Последниве години кај нас владе вистинска еуфорија за разубавување на телото со помош на естетска хирургија. За потребата од естетска хирургија претежно се засегнати жените, но во последно време се почесто се интервенира и кај мажите. За ОДВА вели Димитар Арнаудов, специјалист хирург и раководител на оперативниот блок при јавната здравствена станова Обшта болница Охрид. Последниве години кај нас владее вистинска еуфорија за разубавување на телото со помош на естетска хирургија. Ваквата хирургија е врвна уметност. Треба да си стручен и да имаш уметнички вештини за да го направи женското тело скулптурно дело. За потребата од естетска хирургија претежно се засегнати жените, но во последно време се почесто се интервенира и кај мажите, за ОДВА вели доктор Димитар Арнаудов, специјалист хирург и раководител на оперативен блок при АЗ Обшта болница Охрид. Бемки, лузни или одредени израстоци на кожата, кои што најчесто доаѓаат на видливи места, значи ако доаѓаат од естетски побуди, се на видливи места и сака да ги отстранат за да не им се гледат, или на места каде што им сметаат при облекување. Некои од промените на кожата, како што се бемките, лузните од повреди или операции, се острануваат од естетски причини, а некои од превентивни причини, затоа што пациентите се плашат дека тие промени може да бидат опасни по нивниот живот. Тие промени може би се некакви промени пред преканцерозни промени, кои што ги извршуваме редовно тука,
на нашата, мислам, во нашава установа, секојдневно ги извршуваме, обично во локална анестезија. Имплантационата естетска хирургија не се изведува во хирушкото одделение при ЈЗ Обшта болница Охрид, бидејќи станува збор за интервенции кои не ги покрива фондот и пациентите претежно ги изведуваат на приватните клиники, додава доктор Арнаудов. Спортскиот центар Форма Вита од Струга одбележа 4 години од своето постоење. Настанот се одбележа во приватното средно училиште Јахија Кемал. Свечеността започна со награди за членовите на спортскиот центар, а потоа и 90-минутен аеробик и зумба тренинг. Форма Вита е спортски центар наменет за тренинг исклучиво на лица од женски пол. Првиот официјален женски спортски центар Форма Вита од Струга вчера вечер достоинствено го прослави својот четврти роденден во приватното средно училиште Јахија Кемал. Свечаноста започна со лотарија, на која Форма Вита им додели награди на сите присутни членки во знак на благодарност за тоа што се дел од овој центар. За истрајноста и упорноста во вежбањето беа доделени посебни 3 награди за најупорните членки кои се дел од овој спортски центар од самиот почеток. Спортскиот центар е исклучиво наменет за тренинг и вежби на лица од женскиот пол. Во суштина 4 годишнина славевме на 23-ти, меѓутоа сакавме сите оние наши членки кои што членуваат во фитнесот, нели се поделени на групи, да ги сплотиме заедно и на тој начин да го обележиме овој роден ден. Работиме со возрастни групи од 7 до 77 години. Имаме посебни групи за деца, поделени на различни групи според возраста, односно групи од 7 до 8 години, 9 до 11 и една од 11 до 14 години. Тоа се стандардни вежби кои се секако прилагодени за женскиот пол, како тежините, така и интензитетот и волуменот на истите, додаваат од Форма Вита. Значи, вежбам веќе една година. Годинава сум матуранка и затоа тренинзите се малце поинтензивни. Го одбрав спортскиот центар Форма Вита, бидејќи нуди најразлични услуги, најразлични тренинзи и за најразлични возрасти. Веќе и 2 години вежбам, чувството е прекрасно, пошто пред се стекнуваш пријателство, друго поради здравје. Форма Вита е спортски центар во кој што покрај вежбањето и губитокот на нормално на вишокот килограми, исто така има и дружење. Понеделник и вторник имаме зумба, среда и четврток има пилатес, петок и сабота имаме кардио тренинг. Веќе година и пол, 2 години тука вежбам. Вежбите се тешки, има резултати. Самата идеја за формирање на овој спортски центар произлегла спонтано, а потребата од еден ваков спортски центар исклучиво за жени во Струга била неопходна. Тренинзите што ги одржуваме во нашиот спортски центар, имаме комбинација на тие, значи имаме аеробик, зумба, таебо, стомак, меѓутоа поделени во различни сеанси. Денеска правиме една комбинација на сето тоа. По повод четвртиот роден ден беше одржан 90 минути на аеробик и зумба тренинг. Денеска во регионов преовладува нестабилно време. Оптимистичка е прогнозата кој што вели дека од утре следува постепено стабилизирање на временските услови. Во недела ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди. Минималните температури ќе се движат од 1 до 8 степени, а максималните пак дневни температури ќе достигнат до 4, односно до 13 степени. Стабилно време ќе имаме и во понеделник. Ќе биде умерено облачно со сончеви периоди. Во вторник во Македонија ќе биде претежно сончево со локална облачност и топло. Температурите ќе бидат во порест. На О2 следува метео.
Почитувани, на одва го следевте Дневникот 1. Останете нова фреквенција. Имајте пријатно саботно попладне со програмата на телевизија О2.